Со идеи за нова индустриска зона во општина Штип, со што ќе се задржат инвестициите овде, се одржа првата средба на градоначалникот на Штип доктор Николов и претставниците од бизнис секторот. Со формирањето на советодавното тело се предвидува новата индустриска зона да зафаќа поголема површина и да биде ориентирана кон централниот дел на државата. Ние треба да изградиме, и целта е за одреден временски период од денеска, една индустриска зона, која што ќе биде индустриска зона за македонските компании, кои што директно своите финансии ќе ги вложуваат повторно во општината, преку овозможување капацитет за нашите граѓани да се вработуваат во тие услови, да добиваат соодветна добра плата, соодветни добри услови за работа, а состанокот што го имавме денеска беше како општината ќе може да излезе во пресрет на служба на овие наши компании. Зборуваме од градежните, зборуваме од комуналните инспектори, зборуваме од урбанизмот, зборуваме од правниот сектор, зборуваме за јавните комунални претпријатија Стип и Ониксар, како сите тие тела, сите тие делови од нашата општина ќе се стават во функција на сите бизнис сектори во нашата општина, за да можеме да направиме општина Штип да се развива и да се шири како што доликува на една голема главна општина во источниот регион. Големиот број на штипски компании кои инвестираат во другите градови, тоа го прават затоа што Штип повеќе од 60-тина години нема изготвено генерален урбанистички план. Повеќе од 20 до 30-тина години нема изработено детален урбанистички план. Целта на советодавното тело е Штип да се отвори кон инвеститорите, пред се домашните, штипски, за своите инвестиции да ги остварат токму во нивниот град, истакна Николов.